Не можеме, колеги, да си дозволиме да не усвоиме дневен ред за закони, кои што тангираат плејада наставници, стручни соработници, кои што тангираат ученици, родители во оваа држава. Не можеме да дозволиме да ги одолговлекуваме процесите кои што ќе овозможат решавање на статусот на наставниците и на стручните соработници. Па испитувањата кои што МОН, како институција, ги направило во државата, покажуваат дека имаме дури 1464 наставници од основно и средно образование, кои што веќе две години, со изминати две години, не им е трансформиран нивниот работен однос од определено на неопределено време. Имаме бројна наставници кои што реализираат настава по задолжителни предмети со фонд на часови повеќе од 10 часа, а на кои што работниот однос не му е трансформиран. Тоа го согледале и затоа се предлага ова решение, дека треба на токму на таа бројка од наставници да им се трансформира работниот однос. Во основно 533, во средно 154 наставници. Имаме бројна наставници на определено време над две години, на кои што работниот однос исто така не им е трансформиран. Во основно 2592 наставници, во средно 734 наставници, вкупно 3326 наставници. Или се вкупно 4700 наставници кои што го очекуваат овој момент. Очекуваат да им се реши нивниот работен статус. Очекуваат да добијат правна и економска сигурност во оваа држава. Тоа се реформите за кои што ние треба како пратеници да се бориме. Треба да им овозможиме правна и економска сигурност на наставниците, на стручните соработници.